76-годишниот дедо Санде од Врсаково веќе половина век изработува кујнски прибор од дрва, а сега тоа му е единствена занимација со која ги минува пензионерските денови. Приборот тој воглавно го изработува од бука, која сам ја обработува. Дрвото е од бука. Купуваме го дрвото и правиме и продаваме. Што сѐ може да се пронајде кај него? Па може тачници, може лжички дрвени, за јадење ги правам и за бркалки и таква нешто, не. Тој уште одамна ги произведува, како млад помалку, а сега малку повеќе. Многу одамна ги правам. Со години. Каква е изработката на овие предмети и колку трае? Едно 2 сата, 3, една лжица. Рачно ги правам јас. По која цена дедо Санде ги продава своите изработки и дали од нив може нешто да заработи? 30, 30 џабе. Нема печеловка ни. Сѐ поретко граѓаните купуваат вакви производи на пазар. Сите одат во продавница, вели дедо Санде. Не сакат да чујат они за да работат такви работи. Они имат други работи. Неќат да работат такви работи. Дали неговите деца и внуци сакаат да го наследат занаетот? Слабо, па денеска само една имам. Ова е изумрен занаат и секаде го има, и по продавници, и по маркетини. Меѓутоа, тоа е, а така занимација си правам и тоа. Тој производството ќе го продолжи и понатаму, затоа што му го исполнува времето и за него е занимација, иако од тоа воопшто не се печали.